33 студенти од сите универзитети во државата денес во Штип предлагаа бизнес идеи за формирање на така наречени социјални предпријатија. Овие предпријатија имаат поинаков концепт, односно, зад нив не стојат лични интереси, туку интереси на пошироката социјална заедница. Се работи за нов концепт на деловно работење, кое што како цел нема максимизирање на профит на индивидуи, туку пред се решавање на социјални и еколошки проблеми во рамки на едно општество. Инаку темава е доста актуелна и пред се многу важна на глобално ниво, а како пример можеме да спомнеме и Европската Унија, во која што и покрај тоа што се работи за развиени економии, сепак се придава многу големо значење на оваа проблематика и во истата 10% од бруто домашниот производ веќе отпаѓа на социјални предпријатија. Колку овој концепт е интересен за младите кои претежно размислуваат за пари и профит? Прво е потребно да се формира алумни клуб, на кој што во рамки на универзитетот веќе се работи, но кога ќе се формира алумни клубот, ќе имаме континуирана комуникација со завршените студенти и веќе подобра представа ќе се даде за она што значи реализација на стекнатото знаење во пракса. Сепак, глобалните тенденции се менуваат, а дел од нив се и младите од нашата држава, кои денес презентираа одлични бизнес идеи, наменети за така наречени социјални предпријатија. Производи кои што немаат амбалажа. Зашто да немаат амбалажа? Затоа што е еколошка е самата идеја, која што би придонела многу за зачувување на животната средина. Проектот кој денес беше повод за оваа работилница е со наслов Western Balkan Alumni Association и е европски и тој од студентите е прифатен како концепт на иднината во кој сигурно ќе учествуваат и младите од нашата држава. Сметам дека овие обуки кои што ги организира факултетот во соработка со огромен број на светски рангирани програми обезбедуваат ние студентите да се надоградуваме и пред се едноставно да го рангираме нашиот успех на едно многу повисоко ниво.